Комуналното јавно претпријатие Никола Карев од Пробиштип денови веќе започна со имплементацијата на проектот за замена на старите водомери со нови, модерни водомери со далечинско отчитување. Тоа е проект кој оди преку Министерството за транспорт и врски. Средствата се обезбедени како грант од Европската инвестициона банка. Тендерот за избор на изведувач веќе е завршен, веќе е избрана и фирмата која ќе го врши надзорот, така да очекуваме по завршување на сите формалности околу потпишувањето на договорите и конечно изведувачот да биде воведен во работа и некаде се надеваме веќе од наредната недела да почнеме на терен со конкретна работа. Проектот предвидува замена на 3905 водомери, за што општината обезбеди 530.000 евра. Со овие 3905 водомери ќе биде покриено целото градско подрачје во Пробиштип, а доколку остане одреден број водомери, тие ќе бидат инсталирани и во Злетово.